Хуманитарна катастрофа им се случува на десетина кучиња скитници, згрижени од неименувана хуманитарна организација во Штип. Кучињата се сместени во куќа во центарот на градот, која е потрупана со ѓубре, остатоци од храна и од физиолошките активности на кучињата. Шират огромни заразни болести, грозна реја и мислам дека треба да се сопре ваквото чување на кучиња скитници во стамбен објект. Условите во кои тие се наводно згрижени се потенцијална опасност и за нив и за луѓето кои живеат околу нив. Кучињата се домаќини на едно тешко заболување лишманијаза. И ако такво животно бидува каснето од одреден вид на мушица, после таа мушичка го касне здравиот човек, го предизвикува, го пренесува тоа заболување, кое што ако не се открие на време, исто така може да заврши фатално. Понатаму тие пренесуваат и болви, вошки, паразити. Нашата упорност не беше доволна да откриеме кој се грижи за овие кучиња, односно кој ги носи овде, ги храни и со каква цел. Тоа е нешто кое треба да го утврди комуналната инспекција, од каде веќе неколку денови се на терен во обид да стапат во контакт со членовите од здружението и да го решат проблемот. Во меѓувреме, соседи се сомневаат дека намерата на хуманитарната организација воопшто не е хумана. Отворено може да кажам, тоа е бизнис на некоја хуманитарна организација, која од тука ги спреме, собере вакцина и носат ги по Германија. Колку за илустрација, цената за продажба на кучиња на црниот пазар се движат од 200 до 2000 евра, во зависност од расата и состојбата на кучето.